10 образовни асистенти со завршено високо образование, профил дипломиран дефектолог, педагог, психолог, одделенски наставник, предметен наставник, ќе бидат времено работно ангажирани во основните училишта во општина Кисела Вода. Сите заинтересирани невработени лица од денеска до 14 август од 8:30 до 16:30 часот може да подигнат и да поднесат пријави во општината. Се работи за оглас кој го распиша општина Кисела Вода за заинтересираните лица кои сакаат да се вклучат во програмата Општинско корисна работа, финансирана од буџетот на Агенцијата за вработување. Проектот „Се грижиме и ги воспитуваме најмладите“ ќе овозможи работно ангажирање со скратено работно време на евидентирани невработени лица за период од 9 месеци, поради стекнување вештини и постепено вклучување на пазарот на труд. Се работи за ангажман од 20 работни часови неделно, при што статусот на невработените лица останува непроменет. На невработените лица корисници на социјална помош ќе им биде активно правото на користење на социјална помош, се вели во соопштението од општина Кисела Вода. Право на учество во програмата Општинско корисна работа имаат сите невработени лица, а предност ќе имаат лицата кои првпат се јавуваат за учество во оваа програма. За кандидатите кои ќе бидат избрани се предвидува паричен надомест во висина од 9000 денари месечно, со вклучен персонален данок на доход и осигурување од случај на несреќа при работа и професионално заболување. Евидентираните невработени лица кои ќе се пријават за учество во програмата Општинско корисна работа треба да припаѓаат на една од следните целни групи невработени лица: долгорочно невработени лица евидентирани во Агенцијата за вработување на Република Македонија, односно над 12 месеци невработеност, самоохрани родители, родители на деца со пречки во развојот и родители на три и повеќе деца. Граѓаните повеќе информации може да добијат во општина Кисела Вода, кај Елизабета Јаневска, општински координатор за програмата Општинско корисна работа.